Денеска извидничкиот одред Феникс организираше настан каде што младите имаа можност да ги кажат своите идеи, што им е потребно на својата општина. Ова е дел од проектот на Сојузот на извидници на Македонија, младинско учество, кое се организираше во пет градови, меѓу кои Прилеп. Денеска, иако неповолните услови, не беа пречки своите млади да ги кажат своите идеи и со надеж дека еден ден нивните идеи ќе се остварат и ќе се подобри младинскиот живот во Прилеп. Реализација е на Сојузот на извидници на Македонија, а одговорен раководител и спроведатор на проектот е извидничкиот одред Феникс од Прилеп. Имаше најразлични идеи како затворен базен, летно кино, многу интересни идеи, со надеж ќе направиме напори, барем најлесните и нај што имаме можности да ги оствариме. Овие идеи потоа ги доставувате во некаква писмена форма до државните институции ли? Овие идеи ќе извадиме, тие што можеме, секако сите идеи ќе ги доставиме во писмена форма до државата, притоа ние ќе направиме напори со нашиот мал буџет и со помош на општината, блиски соработници да ги реализираме. Во склоп со УСАИД фондацијата и Сојузот на извидници на Македонија, извидничкиот одред Феникс од Прилеп денес го организираше овој отворен ден, каде што младите ќе можат да ги изложат своите идеи, се со цел нашата општина да ја направиме подобро место на живење. Тука на нашиот банер има многу идеи, се надевам дека ние со нашиот мал буџет ќе овозможиме реализација барем на една идеја, меѓутоа и сите останати идеи ќе се потрудиме да ги реализираме во понатамошниот период.